Каде е местото на жената во политиката или во семејството? Традиционално во семејството, но новото време ја внесе и во политиката. Има ли време жената за се? Може да се организира, може да ги искоординира работите и се разбира може да учества, затоа што тоа е нејзино законско право со донесувањето на законските одредби, меѓутоа и нејзина обврска затоа што мора да учествува во донесувањето на одлуките, а не да ги креира некој друг и да ги донесува затоа што тоа се одлуки за нејзиниот живот, меѓутоа и нејзините деца. Владеачката партија во рамките на нивната јубилејна прослава дебатираше на оваа тема. Во ВМРО-ДПМНЕ е велела дека жената си го најде своето место и во политиката и општественото живење. Имаме зголемен тренд на учество на жената во политичкиот живот и можеме да бидеме до некаде задоволни, затоа што се она што значи поголемо учество на жената значи и поголем нејзин ангажман и борба во остварување на тие права. Законскиот процент е исполнет за нејзино 30%-но учество. Со тоа сме на добра позиција во балканското обкружување. Во кој ќе направиме пресек каква е со статистички податоци, каква е структурата на жената сега во раководните функции, во управните, во надзорните, во она што значи образование. Така да ќе добиеме податоци релевантни во кои можеме понатаму да говориме не само жената од аспект на една политичка партија, туку вкупно од сите политички партии сегменти. Но далеку сме од некои европски земји каде учеството на жената со закон е предвидено до 50%. Кузмановска вели дека тоа се мал број земји членки на Унијата, но тенденцијата ке сите постои за зголемување на процентот на учество на жената во политиката.